Јас сум Лилјана Петровска, воспитувач во детската градинка Снегулка при јавната општинска установа Детска градинка Естре Овадија Мара од Битола. Сега ќе ви прочитам една басна. А знаете ли што е тоа басна? Басната е мало книжевно дело во кое најчесто главни ликови се животните. Животните во басната имаат човечки особини. Басната се вика Лав и глушец. Додека лавот се одморал под едно дрво, еден глушец претрчал преку неговиот грб. Лавот заражал налутено и рекол: "Што бараш ти овде? Ако те удрам со шепата, наместо ќе останеш мртов." Глушецот се здрвил од страф и замолил: "Те молам, силен лаву, не убивај ме. Никогаш веќе нема да притрчувам преку тебе." Лавот го напуштил глушецот да си оди здрав и жив. Другиот ден силниот лав го фатиле ловџи, го врзале во мрежа и го оставиле под дрвото. Лавот почнал да рика и да бара помош. Слушнал глушецот и дотрчал кај лавот. "Што е? Што ти се случило, силен лаву?" "Ме фатија ловџи и ме врзаа во мрежа. Помагај, брате, зашто ќе загинам." Глушецот со острите заби започнал да ја гризе мрежата. Гриц, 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 гриц. И за кратко време лавот бил слободен. Така лавот и глушецот станале пријатели. Дали ви се допадна оваа басна? Јас мислам дека ви се допадна. Кои животни се главните ликови во басната? Во басната главните ликови беа лавот и глушецот. Која човечка особина ја препознаваме кај лавот, а која кај глушецот? Кај лавот ја препознаваме особината на човекот кој е горд, силен, голем, додека глушецот ја има особината на човекот кој е мал, плашлив, снаодлив, храбар. Тема на оваа басна е правењето на добро дело и пријателството. Малите пријатели можат да докажат дека се големи пријатели во неволја. Поука од оваа басна: и малите можат да им помогнат на големите ако се паметни, храбри и снаодливи. Чао!